Краварството пред колапс. Откупната цена на млекото прениска, а цените на добиточната храна превисоки. Сточарот Зоран Мачевски од Беровското село Робово, од стадо со 20 крави, сега одгледува само 4. Вели, ако порано со истиот број на крави успевал да ги студира децата и да живее, сега не може да си ги плати ниту сметките. Поради тоа бил приморан да го десеткува своето стадо. Може да ќе издржим уште една-две години, ама ако продолжи така, ни таа година нема да биде. Јас со тие 8-12 крави што сами чувал сам, и студенти прашчал и сам школувал, а сега не мога да покрија сметките и крма да купа на стопет. Одгледувачите на крави се незадоволни. Тврда дека цената на млекото се изедначи со цената на добиточната храна. Млекото се откупува по цена од 24 до 25 денари, а во маркетите се продава по цена од над 70 денари. Па може да се помогне, треба да дадат, не садали субвенции за две години. А кармата е некаде преку 22-3 денара веќе. Месото без пари. Јас се свието рачуна нигде улишат. Тоа е свет, каде да живее. И тоа што иска да чува речачу. Ја искам да почувам, а че и сотријам, кажувам си оригинал. Сточарите бараат откупната цена на млекото да биде половина на продажната цена во маркетите. И додека се борат за гола екзистенција, цените на млекото и млечните производи се којдневно растат. Кашкавалот достигна и до 800 денари за килограм. Па голем број на семејства овој период можат само да го гледат, но не и да го купат.